се разгледаме по YouTube в що има. Чей, що е, бе? Хей, Риста стал ново видео, хайде да го гледаме. Окей, кул. Аз съм Рикси, добре дадете във пръв македонски чалендж и аз пред се ги номинирам Дазик, Маседонин Моргот и Маркович Марко. Македонски буквец чалендж. Буквец. Како сте джипери, добре дойдовте во овој македонски буковец челендж кој го започна Ристе, Рикс. Тој им номинираше неколку души, односно тројца, меѓу кои бев и јас. Ко привагам твојот чалендж и ги номинирам Дарко Атанасович, МГН и Паул Вито. Па, ајде да започнеме. Јам тука лут буковец и нормално млекце за да, еле, да бидеме спремни, бидејќи, ако сигурно не знаете, но луто не поднесувам. Толкитско зрнце да ми ставите лук, одма лука многу низ нос ми излага, се многу мразам луто. Една лажица лут буковец, не знам што реакција ќе имам, али бев номиниран така да го правиме. Само да не ги сигурам тука. На мирис не чини. Леле, зошто? Христе, зошто? Не се тресам, цел може и дистурам пошо. Не, премногу. Окей, мислам како за дечко што мрази луто. Гледа колку се тресам. Ова е доволно. Ич не га да го правам. Не. Леле, јуту! Леле. Уште јути, али сто пати боле. Епа, не издржав ни 5 секунди, мислам, чекај малце. Дизводам камерата од тука. Значи, јави ги последиците. Уште малце ми љути во уста, али добро, пола тоа измијано, видејќи пушти вода. Али тоа беше тоа, джипери, за овој челендж. Значи Ристе прв го започна. Мислам дека беше супер идеја, се надевам и другите ќе прифатат што беа номинирани, барем некој од нив. Луто не икем, тоа знаете го. И не беше најдобро, уште ми луди сега, после чаша млеко и вода, не поднесувам лута. Но тоа беше тоа, джипери, за ово видео, се надевам ви се допадна, ако ви се допадна ставите лайк, ако не дислайк. Тоа е тоа, така да. Поздрав! Тан тан тараран тан тараран тан тараран тараран тан тараран тан тараран бум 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 зап зап ти чу ти чу ти чу ти чу ти чу бум бум бум.